Колку го има и по кој цени ќе се купува зеленчукот и другите земјоделски производи, најверојатно ќе определат временските услови во наредните 10-15 дена. Студеното и врнежливо време го затосни стартот на целокупната агропроизводствена сезона, па покрај земјоделците кои имаат проблеми со сидбата на пченката, оризот и другите култури, на природните услови мана и наоѓаат и градинарите и производителите на компири. Да појдете во село да видите, ќе видите дека луѓето се уште немаат посадено компир, што тој се сади обично во 5 март, 15, 20 март, 25 март, касне се, кромит основно. Основното го немат посадено се уште. Ова година ќе биде многу лоша за земјоделието, а и за они кои што ги користат производите од земјоделието. Значи, ќе се бара секаков производ на пазарот. Ако лани цената на доматите не се симна под 30 денари за килограм, оваа година таа може да биде поскапа. Прво, затоа што подоцна ќе се појават на пазарот, а второ, бидејќи неизвестно е како и со што ќе се надменат ланските болести кои го десеткуваа родот. Како тргнало, се чини се повеќе производителите ќе се определат градинарските култури да ги одгледуваат портфолии или стакленици за да се заштитат и да